На веб страницата на Европската банка за обнова и развој денеска е објавен меѓународниот тендер за набавка на нископодни автобуси. Со тоа ЈСП Скопје ќе го поднови својот возен парк со 30 до 40 единични изглобни автобуси за подобрување на услугите во јавниот градски превоз. Како што информираат од претпријатието, постапката и процедурата ќе се одвива во согласно со правилата и процедурите на Европската банка за обнова и развој, од каде е обезбеден кредит од 10 милиони евра за оваа намена. Новите автобуси со технологија на компримиран газ ќе имаат Евро 6 еколошки мотори, со што директно ќе се намали загадувањето на воздухот од јавниот превоз во Скопје. Нископодните автобуси ќе обезбедат можност за превоз на лица со попреченост, додека зглобните автобуси со новиот зголемен капацитет е предвидено да ги растоварат гужвите во јавниот превоз за време на сообраќајните шпицови. Меѓународниот тендер ќе се спроведува во две фази. Во првичната етапа ќе се бара од заинтересираните компании да достават понуда со технички карактеристики на идните автобуси, но и со евентуална листа на отстапување на условите што се утврдени во тендерската документација. По евалуацијата во втората фаза ќе бидат поканети сите понудувачи што ги исполнуваат квалификационите критериуми на тендерот. Цената по која ќе се набават автобусите ќе биде наведена во втората фаза. Меѓународниот тендер за доставување понуди ќе трае до 3 мај, пошто ќе следува фазата за евалуација на доставените понуди од првата фаза. Договорот за набавка на идните екоавтобуси се очекува да започне на 8 јули и да трае околу 9 месеци. Се наведува во објавениот тендер на веб страницата на Европската банка за обнова и развој. Доколку тендерската постапка се реализира успешно, граѓаните на Скопје до крајот на оваа или почетокот на 2020 година ќе се возат во нови автобуси. Договорот за набавка на нови еколошки автобуси меѓу градот Скопје и Европската банка за обнова и развој се потпиша кон крајот на јануари годинава. Покрај средствата од кредитот за реализација на проектот ќе се обезбедат дополнителни 1,8 милиони евра од буџетот на ЈСП, како и неповратен грант висина од 1,1 милион евра.